Високите температури кои се присутни деновиве, освен кај луѓето, проблеми создаваат и кај земјоделските култури. Ова посебно го чувствуваат жителите на Чардаклија Штипско, кои реагираат дека сѐ уште до нивните земјоделски имоти не е пристигната водата од хидросистемот Брегалница. Во атарот на ова село, освен житарици, има површини со луцерка, пченка и други пролетни култури, чија вегетација во голема мерка зависи од тоа дали ќе бидат наводнувани или не. Има некои линии проблем што нема вода. Ништо нема да биде без вода. Ништо. До сега биреќат на дожчињата на росинките. Иначе не е наводнувано до сега. Јонџе, значи тоа не бива. Бавчи, без вода не бива. Не успеавме да дознаеме која е причината зошто водата ја нема за жедните површини во Чардаклиско, ако се знае дека ја има долж каналската мрежа во Горни и Долни Балван и понатаму до Врсаково, Мустафино, па сѐ до Лозово. Во недостиг на официјална информација, се говори дека вода нема поради неплатени обврски за водниот надоместок. Други пак сметаат дека игрите околу водата и наводнувањето ги режираат помоќните корисници на државно земјоделско земјиште. Како и да е, неопходно е час поскоро да се надмине овој проблем, затоа што доколку за неколку дена не се пропушти водата, во опасност се повеќе хектари земјоделски култури кои без наводнување ќе се исушат. Се работи за луцерка и пченка која овдешните земјоделци ја одгледуваат за производство на добиточна храна за потребите на сопствените сточарски капацитети. Е, па сега ќе прават напори водостопанство да може да ја направи.